Пази ситуација. Сркаш утринско кафе по дома и слушаш на вести дека контролата на летање во Белград изгубила комуникација со авионот што летал Скопје-Виена и сега има сомневања дека може да се работи за киднапирање. А во тој авион вчера вечер ги испрати твоите родители, поте облива во секундата и почнуваш да им вртиш на мобилен. Ама тие нит роаминг, нит вибер не научија да користат, па во паника излетуваш од дома по пижами во правец Скопски аеродром. Стигаш побрзо од Формула 1, но таму ти вела дека авионот утрово слетал во Виена и дека очигледно се работи за лажна вест. Во меѓувреме 10 минути по објавувањето на веста, ТВ каналот им се извинува на гледачите за погрешно пренесената вест, станувало збор за летот Софија-Виена. Ти си се уште вознемирена. Притисокот ти е 220 со 140 и те задржуваат на 24-часовно лекување. Па добро бе, имали пилот во тоа редакциите. Затоа понекогаш ти ќе треба да бидеш контролната кула. Веднаш обезбеди снимка од веста и од извинувањето објавено на телевизијата. Поднеси представка до АВМУ. Покрени граѓанска парнична тужба против медиумот. И за да не станеш повторно жртва на лажните вести и стресот, информирај се од повеќе извори. Ке си умрам млада од вакви работи.